blagoslov na visokopreosveštenejši od mitropolit povardarski Агатангел. Оваа година за прв пат во Неготино се организира Бадникова поворка, која што ќе биде предвестие на рожденството Христово Божич. А самата поворка ја организираме ние како Македонска православна црква во Охридска архиепископија Свети Атанасий Неготино. Поворката ќе тргнува во 12 часот на 6-ти во сабота. Оттука одиме до Плоштадот со самата поверка со пеење на песната Вечниот Бог, која што е стара македонска црковна песна за коледување. И стигнуваме до Плоштадот, каде што планираме тамо да се испее еднаш песната. И потоа поворката се враќа во храмот Свети Атанасий Неготино, каде што на секој детенце ќе биде поделено по едно пакетче во чест на рожденството Христово, како една символика на дарувањето, како православни христијани, дека секој од нас треба да дарува, да дава милостиња. Ги поканувам сите слободни кои што сте во општина Неготино, дека можат да присуствуваат, а исто така и да земат учество во поворката, со пеење на самата песна, бидејќи дечињата ги предвестуваат ангелите, но самите верници треба да бидат заедно со нив, за да се радуваме сите заедно за големиот Христов празник, Раѓањето Господово или Божич. Повелете, кои што се слободни, значи, утре во 12 часот во храмот Свети Атанасий Неготино, заедно да го најавиме Раѓањето Господово. Ние вежбаме веќе две недели за овој настан. Па децата коледуваат, па вечер да го крашиме лепчето. Бадник е утре. И дента са бајлето децата коледуваат и вечерта мајките прават лепче и во тоа лепче се става пара. Ние утре во 12 часа тргнуваме и одиме ки поштадот и таму ќе пееме песната и потоа пак ќе се вратиме во строј и ќе си одиме после дома. Утре е дента бадник. Са бајлето коледуваме. И кога коледуваме, потоа се враќаме дома и го крачиме лепчето.